Почитуван македонски народе, почитувани граѓани на Македонија. Денес славиме 120 годишнина од Илинденското востание и 79 години годишнина од Асном. Сакам да ви го честитам Илинден и да ви посакам многу здравје, среќа, успех и берекет во животот. Демократи се наоѓаат пред споменикот на нашиот македонски великан и револуционер Даме Груев, кој што го положи својот млад живот во борбата за слобода на Македонија и македонска држава. Ние дојдовме денес да му дадеме почит и исто на сите великани и херои кои што ги дадоа своите млади животи за време на Отоманската империја и Втората светска војна, борејќи се против фашизмот. Денес го славиме Илинден и Асном. Демократи сакаат да упатат порака до бугарската држава и до сите заинтересирани во Македонија и светот. Ние сме против бугарското малцинство кое што живее во Македонија да биде вметнат во уставот. Против сме затоа што со децении не негираат како Македонци, ни ја негираат нашата нација, вера, религија, култура, историја. Се додека ова бугарската држава го прави, тие нема никогаш да влезат во уставот на Република Македонија. Сакам да упатам исто порака до Европа, да не не става во искушение и да ни поставува тешки услови за влез во Европа. Ние како демократи сме проевропска, сакаме да влеземе во Европа денес, а не да чекаме со децении. Знаеме дека европските пратеници ќе го променат законот и нема да има повеќе консензус од 27 држави. Само така Македонија ќе влезе во Европската заедница, бидејќи секогаш некој ќе се најде да ни става нас некое вето. За жал, тоа е моменталната ситуација. Нека му е вечна славата на македонскиот великан Даме Груев и на сите наши македонски великани кои што ги положија своите млади животи за време на Отоманската империја и фашизмот. Борбата продолжува заедно со народот македонски и другите народи и народности. Демократи ќе се борат за слобода, демократија, правна држава, за спас на Македонија и подобар живот за нашите деца, внуци и сограѓани. Македонија вечна и вековита, да живее македонскиот народ и сите други народи и народности.